Чест ни е за поканата од Универзитетот Гоце Лъчев во Штип, што не примија, што ни изразија чест за наши таленти и ни укажа, ни дадо подршка за надпреварот што следува во Бресел. Секојдневно истражуваме, има огромна соработка со Универзитетот Гоце Лъчев Штип, каде што со нивните професори од Машински факултет го спремаме прототипот за саемот што следува надпреварот што следува во Бристол. Нашата идеја е маска за телефон која што ќе овозможува кој ќе имитира топли бранови, со тоа ќе се затоплуваат раците и ќе помага на лица со Рейнаудов синдром, тоа се лица со слаба циркулација или познат како феномен на ладни раце. Се подготвуваме за надпреварот на тој начин што веќе имаме соработка со УГД, веќе имаме изработено грејачно, сето тоа треба да се вгради во маска за телефон. Имаме заинтересираност од кинеска фирма за инвестиции, се вика Фосун. Тие ни пратија имејл со тоа што треба да извршат еден вид на истражување, маркетинг, истражување како ќе се пласира производот на маркетот и така натаму. Еве, денес имаме чест да бидеме домачини на средношколците од гимназијата Славчо Стаменски од Штип, со која некако универзитет соработуваме многу и некако универзитетот сме отворени за идните млади, квалитетни студенти кои треба да дојдат на универзитетот во уписниот рок кој следува. Секако и оваа инициатива на младите, на средношколците од гимназијата Славчо Стаменски во делот на иновациите и во делот на новите производи кои може да обезбедат нови работни места во отварањето на стартап друштва, е важна идеја која некако универзитет ја поддржуваме, низ нашите факултети, и ќе ја поддржуваме и понатаму, и ние сме отворени во тоа да ги поддржиме младите од средните школи, бидејќи сметаме дека тоа е правиот пат на вистинска соработка меѓу универзитетите и средното образование, доколку сакаме да имаме квалитетни студии, квалитетни студенти и секој доколку сакаме да имаме успех во нивната едукација и нивното образование. Ние и до сега им помагаме на младите преку факултетите, преку учеството на нашите професори во нивните, да кажеме, патенти или во нивните замисли на некои идеи што треба да се спроведат. И во секој случај со гимназијата имаме и други соработки кои не само што се однесуваат на помош преку едукацијата, меѓутоа и некои конкретни помошти кои веројатно ќе следат во нината која доведе во отварање на некои простори кои ќе бидат опремени од страна на Универзитетот во средните училишта во градот Штип, и мислам дека тоа е една добра пракса за големо поврзување на целокупното образование во еден систем на квалитетно образование што може да доведе до квалитетни, да кажеме, студенти, од друга страна да тоа бидат утре образовани и едуцирани, да кажеме, млади кои имаат талант во своите раце и кои може да бидат спремни за било кој пазар на труд, меѓутоа се надевам дека најмногу за нашиот пазар на труд во Македонија.